Македонски, турски и дечиња со посебни потреби се здружија за да ја спасат планетата Земја. Оваа цел педесетина дечиња од три образовни установи ја реализираат преку повеќе заеднички активности. Четири проектни активности, а тоа е цртање на цртежи со тема „Планетата Земја, дом за сите нас“, изготвување на ѕидни весници, спортска игра во пингпонг и музички хепенинг. Во проектот се вклучени основци од Штип, Карбинци и Средното специјално училиште „Искра“. Самиот проект „Градиме мостови“, целта е да ги премостиме различностите и за таа цел се вклучени 15 ученици од турската заедница од општина Карбинци. Голем дел од нашите ученици, бидејќи претставуваме регионално училиште од Источна Македонија, кое што опслужуваме повеќе од 20 општини, се од повеќе националности. Денес, еве, се дружевме заедно. Од нашето училиште учествуваа 15 ученици од македонскиот етникум. Навистина беше убав моментот на заедничка дружба и работа на проектните активности. Освен поголема свест за екологијата и животната средина, ваквите работилници за дечињата имаат и друг бенефит. Денес дојдовме во ово училиште да им дадеме поддршка на овие дечиња и да им покажеме дека сите заедно можеме да бидеме сложни и да се дружиме. Дека треба да бидеме се заедно, да се дружиме, планетата Земја е наша. Денес на нас ни беше многу убаво и многу се дружевме многу. Сите активности се финансирани од Фондацијата „Градиме мостови“. Повторна дружба сите дечиња заедно ќе имаат веќе наредната недела.